Граѓаните на Република Македонија, меѓу кои и оние кои што ве изгласаа, бараат од вас да не ја попречувате можноста за подобра егзистенција и достоинствен живот. Крајно време е да се откажете од теснопартиските интереси и партиската пропаганда и да престанете да ги блокирате законските решенија кои што ќе им помогнат на две групи граѓани, наши сограѓани. Со вашите јалови дискусии во Собранието на Република Македонија за одбрана на криминалот и попречување на правдата, вие директно го блокирате усвојувањето на Законот за минималната плата, што ќе овозможи решавање и подобрување на стандардот на илјадници работнички семејства во Република Македонија и Законот за материјално обезбедување на невработени лица поради приватизација на претпријатијата со доминантна сопственост на државата, во јавноста познат како Законот за стечај, со кој што ќе се реши долгата егзистенцијална агонија на овие наши сограѓани.